Почитувани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Виспорт на програмата на канал Вис. Секако дека остапуваме простор за спортот и поврзано за она што значи спорт во југоистокот, имајќи во предвид дека полека финишираат сите национални првенства и веќе одредени сегменти од лигашките надпреварувања се познати. Она што останува се уште како енигма е кои се екипи ќе играат бараж или пак ќе испаднат директно од првата фудбалска лига на Македонија. Предпоследното коло не даде јасна слика во врска со оние екипи кои што ќе разигруваат за бараж или пак директно за обстанок во елитата. Имајќи во предвид дека Струмишка Беласица со последниот пораз и претходно ги имаше загубено шансите, што значи дека дефинитивно се сели во понизок ранг на надпреварување. Предпоследна на табелата и со шанси, односно со најслаби шанси за фаќање приклучок за бараш мечеви е тимот на Вардар од Скопје, додека пак Академија Пандев и Ренова со последните резултати кои што ги остварија во последното првенствено коло се ногиат на 9-та и 10-та позиција, кој што секако им дава право за бараш со оние второпласирани од Источното и Западното друштво да се најдат во фудбалската елита и следната првенствена сезона. До крајот на првенството во првата фудбалска лига на Македонија остануваат уште две кола. Академија Пандев ќе се сретне со градскиот ривал Беласица, надправа кој што веќе закаже в недела на 9 мај и на 16 мај игра со тимот на Борец од Велес. Во овие два надпревари на Струмичка Академија Пандев ќе се потребни секако победи, со кои што ќе се надева за да го избегне оние позиции за бараш за обстанок во фудбалската елита. Секако, имајќи во предвид дека и Ренова, и Борец, и Силексе во таа група со идентичен број на бодови, на вистина ќе биде мошно неизвестно до крајот на фудбалското првенство во првата фудбалска лига на Македонија. Колку за подсетување, Академија Пандев на гостувањето во Капелистер загуби со 3:1, идентичен резултат со кој што претрпе пораз и тимот на Беласица. Секако Беласица веќе се збогуваше со шансите за обстанок во елитата или пак ќе биде првиот кандидат кој што директно ќе се пресели во втората фудбалска лига на Македонија, каде што пак доаѓа тимот на Брегалница од Штип. Вардар е така несериозен или пак со најмали шанси да фати приклучок преку бараш до елитата да спаси прволигашко надпреварување и следната сезона. Академија Пандев со тимот на Беласица игра на 9 мај и секако 3 бода им се потребни, а веќе на 16-ти да го запечати обстанокот во фудбалската елита и за наредната првенствена сезона. За нив ќе остане уште еден меч и тоа против Кратовски Силекс во рамките на финалето од фудбалскиот куп на Македонија, кој ще е закажен на 19 мај. Толку околу првата фудбалска лига на Македонија, кој што следните две првенствени кола ќе донесе многу возбудување, барем во делот на оние позиции кои што носат обстанок или пак борба за задржување на праволигашкиот статус за следната првенствена сезона. Она што го окупира вниманието на македонската спортска јавност секако е настапот на македонската одбојкарска репрезентација во Европската сребрена лига, каде што Струмица е домакин и на завршниот турнир и на една од групните фази, во кој што Данска, Кипар и Израел се нашите противници. Македонската селекција од 21 до 23 мај ќе игра секако овде во Струмица, во спортската сала Парк во рамките на групната фаза. Независно од овие резултати или ученикот кој што ќе го направи, Македонија како организатор на завршниот турнир има директно учество на истиот кој што ќе биде на 5 и 6 јуни. Секако таму најдобрите два тима од групата А и групата Б ќе разигруваат и се очекува македонската одбојкарска селекција по 3 сребра и 1 бронза во Европската сребрена лига да дојде конечно и до златото од оваа надпреварување и да го потврди ова растешка димензија која што има одбојката во нашава земја, имајќи во предвид дека ова
надпреварувачко мноштво оваа година. Македонија повтор пат ќе се најде во на едно европско надпреварување, веќе 2023 година ќе биде домакин и на една од групите од европското првенство што ќе се одигра за две години. Македонската одбојкарска селекција синоќа ги почна подготовките за настапот во на Европската сребрена лига и тоа во спортската сала парк. 20-тината одбојкари кои што ги повика Никола Матијашиш се озваа на повикот и допатуваа во Струмица, каде што ќе биде одработен тренингот и до 13 мај секако ќе бидат овде во Струмица, пошто најверојатно заминуваат во Србија, каде што ќе одиграат со контролни мечеви пред оној турнир од 21 до 23 мај. Наша екипа беше таму во спортската сала парк, разговаравме со капитенот на македонската одбојкарска репрезентација, помошникот тренер Николичен, но и со претседателот на одбојкарската федерација на Македонија. Она што како димензија или па како заеднички именител е тоа што сите очекуваат од овој турнир или од оваа завршница на Европската лига што ќе се игра во Струмица да се освои златото, имајќи во предвид дека македонската репрезентација оди во квалитетот на македонската репрезентација оди во нагорна линија. Матијашевиш на македонските одбојкари ќе им се приклучи за задутре, имајќи во предвид дека заради оправдани причини тој не беше во можност да допатува во Струмица вчера, така што се очекува неговото доаѓање да биде в четврток во и да им се приклучи и да ги одработуваат оние планирани тренинзи во Струмица. Македонската одбојкарска репрезентација во групата со Б со селекциите на Данска, Хрватска, односно Данска, Израел и Кипар. Вториот турнир ќе биде во Данска при крајот на мај и пошто ќе дојде завршниот турнир каде што недобрите екипи од групата А и групата Б ќе се најдат на Мегдан за освојување на златото од ова надпреварување, а веќе во септември македонската одбојкарска репрезентација повторпат ќе земе учество на европско првенство. Во продолжение предлагам да ги слушнеме изјавите кои што синоќа ги изедовме од Николич, Георгиев и Петар Јовановски, помошникот стратег, капитенот на македонската репрезентација и председателот на македонската одбојкарска федерација Петар Јовановски за и околу нивните видувања за и околу турнирите кои што доправе им стојат како предизвик на македонските одбојкари. Па јесте, ево данас се окупили, додуше нисмо у потпуном составу, фали нам селектор Никола Матијашевиќ. Он ќе доќи, надамо се, веќе за дан-два, док реши неке своје тамо ствари кои има у Белграду, али тоа е извесен негов долазак, до тада, наравно, ми радимо као да е ту. Е, сад, ви сте питали шта желимо, шта хоќемо. Наравно, увек имамо највише циљеве. Желја е та златна медалја во Евролиги. Македонија е веќе играла, чини ми се, едну бронзу има из Евролиги и три сребра. Никад не имала злато. Наравно, желја свих нас е да се конечно дојде до тог злата и да се оствари свима зацртани циљ. Што се тиче самог плана припрема, веќе смо рекли, играќе се турнир овде у Струмици од 21. до 23. маја, па онда у Данској наредног викенда и завршни турнир на кои смо веќе квалификовани ќе бити 5-6. јуна такође овде у Струмици. Да вам кажем, ми не желимо само да будемо учесници целог овог спектакла, веќе желимо, како смо рекли, да ги освоимо и ми се спремамо апсолутно да будемо у најболјој форми тог 5. и 6. јуна. У цилју постизање тог резултата, наравно, морали смо почнемо припреме веќе данас, 3. маја, и надамо се најболјем да ќемо доќи до тог конечног цилја. Па да вам кажем, јас сам први пут овде у Струмици, први пут сам овој сали, теретану још увек нисам видео, надамо се тако да ќе тоа бити најболји могучи услови колико се може у датим околностима. Што се тиче плана рада, ту смо. Постоје неки преговори, пре свега со Одбојкашком федерацијом Србија, да гостуемо тамо викенда од 14. до 16. маја. Ние још све прецизирано, али иде ка томе. Требало би да будемо гости Србије од 14. до 16. маја, што е свакако јан велики резултат, односно успех за Федерацију и Македоније, јер кога вас позове Србија, која е европски првак, да ја спарингујете, значи да сте на добром путу. Па, сви смо се окупили, дошли смо на време, свих 20 одбојкаша е ту, здравствени билтен е поволјан, наравно желимо да такав и остане. Е, сад момци су дошли, сви су са у различном периоду завршавали обавезе, наравно неки су на мало вишем нивоу, неки на доста нижем. Ми ќемо се потрудити да ускладимо, да урамнотежимо
taj njihov nivo pripremljenosti, posebno ovih prvih dana, moramo vratiti pažnju da izbjegnemo povrede. Naravno, nadamo se da ćemo u tome uspjeti i da će svi biti zdravi i sposobni za igru. Znate kako, vi nikad ne možete da obećate, čak i kad imate najbolju selekciju, najbolju reprezentaciju, nikad ne smete obećati, jer ovo je ipak sport, kolektivni sport koji zavisi od mnogo, mnogo, mnogo detalja. Ne zna se šta može biti. Vidite, mi svakako jesmo u grupi ekipa koje mogu da osvoje, jer ne bismo drugačije ni razgovarali i pravili planove. Ali verujte, pored nas, posebno u našoj grupi, imate Dansku, imate Izrael, koji je sve bolji, pa čak ja ne bih otpisao ni reprezentaciju Kipra. Znači, od nas četiri ekipe, sigurno sve četiri imaju ambicije da prođu grupu. Dobro, mi smo prošli samim domaćinstvom ovde, ali ostale tri reprezentacije su svakako, nisu sam evropski vrh, ali čim su u Euroligi, imaju kvalitet. Druga grupa, tamo, Hrvatska, koja igra sad kvalifikacije za evropsko, Austrija koja nije prošla, Luksemburg i Mađarska. Hajde, Luksemburg baš i ne znam, izvinite, ali Mađarska je sve bolje i bolje. Pa eto, svakako jeste prednost. Naravno da smo mogli da biramo, svakako bismo izabrali da igramo u Makedoniji. 11 igrača iz Strumice, veliki uspeh za ovaj grad, za sportsku javnost. E sad, ja ne znam kako će biti epidemiološke mere u tom trenutku, da li će moći, ali sam siguran da svaki gledalac koji bude u sali da će donositi veliku prednost i da će pomoći u ostvarivanju konačnog cilja. Како ќе бидат реализирани, односно сепак тоа нели? Матијашевиќ треба да одлучи, но сепак кои се вашите очекувања како прв човек на федерацијата? И како што кажеш, оваа година го очекуваме златото. Значи имаме три сребрени медали и една бронза, мислам дека од Европската лига, така да редно е оваа година да стигнеме до златото. Тоа е и ние целта. Така. Нешто се спомна околу можни подготовки, ово делно на подготовките и заминување за Србија. Колку е тоа реално како федерација и можеме ли овде да донесеме некоја соодветна селекција во тој подготвителен период? Да, сигурно ќе има, меѓутоа најверојатно не во овој прв дел кога ќе играме Европската лига, зависно од состојбите со ковидот во државата, можеби повторно од јули ќе не биде дом, повторно ќе не биде Струмица. Така да, ако бидеме во Струмица во вториот дел, подготовките што ќе бидат за Европско првенство, сигурно ќе биде Струмица домаќин на, верувајте, на силни репрезентации. А да, преговорите се сега, најверојатно на 15-ти заминуваме за Србија, во Велико Кладово и таму ќе одиграме подготвителни надпревари 2 со репрезентацијата на Србија. ЦЕФ ни даде една голема привилегија, со оглед дека за две години ќе бидеме и домакини на една од групите. Веќе почнувате ли како федерација да се подготвувате и дали Скопје или Струмица или некој друг град ќе биде? Па видете, ако не е, значи ние се подготвуваме подолго време да стигнеме до ова што го добивме сега. Навистина сме го работеле повеќе години, значи 2-3 години ние разговараме, преговараме и Европската конфедерација ги препозна резултатите, енергијата што ја дава Македонската федерација и самите играчи како национален тим, така да го добивме Европското првенство група од Европското првенство 2023. За жал, сигурно ќе биде Скопје, бидејќи таму се стандардите на многу високо ниво, а единствени сали што ги задоволат тие стандарди се Борис Трајковски и салата Јане Сандански во Аеродром. Така да ќе биде едно од тие две сали. Да освоиме Сребрената лига, да покажеме на добар успех на Европското првенство, па тек тогаш да размисламе за 2023. Да, целта ни е освојување на Европската лига и влегување во осми на финале на Европското првенство. Така да, ако ги постигнеме тие два резултата, навистина, мислам дека ќе иде многу нагоре од бојката во Македонија. Георгиев, ги почнавте подготовките за Европската Сребрена лига, сте комплетни. Кои се лично очекувањата на овие момци кои што ги почна подготовките? Па сигурно дека амбициите ни се златен медал по две години абстинирање од Европската Сребрена лига. Повторно сме тука со исти амбиции. Ако игравме пет европски лиги досега во историјата, направивме пет Final Four-ови со три сребрени медали. Се надеваме дека оваа година во Струмица ќе го дигнеме пехарот и ќе успееме да израдуваме нашата нација. Ова е привилегија со оглед дека Македонија и Струмица е дел од завршниот турнир. Добро ги знаете селекциите во групата А и во групата В. Ќе биде ли тешко? Па сигурно ќе биде тешко, нема лесно. Најпрво, јас само
Само мислам на нашата игра и мене ми е битна само нашата игра. Ако успееме да го доведеме на тоа ниво, како што стигнавме на утакмицата со Турција на 16 јануари, мислам дека нема да имаме проблеми да освоиме ова Европска лига. Но секој зависи од нас, знаете и сами дека сме во пандемија со коронавирус, еден играч да фати, тоа ќе биде крај за сите нас, така да мораме да бидеме многу дисциплинирани вон теренот, а и сигурно дека овде на теренот мора да го одработуваме нашата максимум. Сигурно дека пред нас е голем предизвик, овој месец и неколку дена се голем предизвик, повеќе од, да кажам, јануари, бидејќи јануари бевме нели во хотел, меѓутоа ладно време, сега е топло време, не се седи во хотел, а мораме да функционираме хотел со сала, така да ќе биде голем предизвик, но јас сум сигурен дека овие момци ќе издржат и со Бога напред на 6 јуни вечер ќе се радуваме на златен медал. Според Ѓоргиев, добро упатен во македонските и меѓународните одбојкарски води. Кои се ние 4 селекции кои според вас ќе бидат дел од завршниот турнир овде во Струмица? Македонија, од другата група прилично сум сигурен Австрија и Хрватска. И сега од нашата група Данска и Израел. Израел ми остави добар впечаток, меѓутоа данците се сосема нова комплетна екипа, млади момци кои играат во добри екипи, има во Италија, во Франција, техничарот им е од Грција, така да се надевам дека една од тие две, не знам која точно ќе биде, но мислам дека Хрватска и Австрија се едно ниво од другите. Колку може да одговориме на тој предизвик Хрватска, Австрија, Данска кој што оди во налет? И познавајќи ги, за прв пат нема да се соочуваме со нив. Да, ама нема, ние само треба да се гледаме нашата игра. Прво да останеме здрави, живи, здрави Боже, да ја дигнеме нашата форма, бидејќи некој од момците има повеќе пауза, некој помалку, мора да се најдеме сега физички. На тоа ќе работиме првите недели. Сигурно дека ќе имаме 6 утакмици, тие сигурно ќе ни послужат да кажам и како контролни утакмици. И мислам дека преку тоа да ја бараме нашата форма и да ја радуваме нашата нација. Колку за илустрација, Николич кажа дека подготовките течат во најдобарат, според планот и програмата, тие треба да бидат овде во Струмица. Ке се работи на индивидуален план и секого со сите одбојкари. Она што радува е дека има позитивна атмосфера во таборот на македонската селекција, се очекува кон средината на, односно средината на подготовките, некаде околу 13, 14 или 15, мај во зависност од ситуацијата со пандемијата COVID-19, да се отпатува и во Србија, каде што се планирани и контролни пријателски надпревари. Сепак, подготовките ќе бидат диктирани од самата ситуација со вирусот COVID-19. Неговите очекувања се дека македонската селекција има потенцијал, има капацитет и она што треба да биде одработ да се одигра македонската игра и да се повтори она игра со селекциите на Турција пред се од јануарскиот циклус за пласмана на Европското првенство. Секако Николич потенцираше дека македонската одбојкарска селекција треба да го искористи билетот и конечно да дојде до тоа злато кое што долго го очекува, имајќи во предвид дека зад себе има 3 сребрени и 1 бронза. Имајќи во ова го интерпретирам, имајќи во предвид дека тој изборуваше на својот мајчин јазик и еве колку за илустрација што кажи, иако сите го разбравме. Сега се селиме на ракометот, таму продолжува неизвестноста околу екипите кои што ќе го задржат суперлигашкиот статус и понатаму демна опасноста за трите струмички, односно двата југоисточни клуба, Радовиш и Младост од Богданци, мајќи во предвид дека Астарион секако се збогуваше со суперлигашкиот статус многу од поодамна, во борба се за оние први три позиции во ова надпреварување, во плеаот надпреварувањето, тимовите на Младост од Богданци и тимот на Радовиш, кој што пак има една фантастична серија. Сепак да им посакаме среќа во продолжението од првенството, имајќи во предвид дека Југоистокот заслужува да има свој представник во најелитното ракометно надпреварување. Почитувани, тоа би било се во ова издание на емисијата Виспорт. Секој добро!